Како што најавија родителите на учениците од основното училиште Његош во Јурумлери, денеска не ги пуштија своите деца на настава. Родителите бараат министерот Шакири да не им прави притисоци за отворање на нови паралелки бидејќи нема услови за тоа. Посочуваат дека учениците посетуваат настава до 17 часот, а со воведување на нови паралелки наставата ќе трае до 21 часот. Порачаат дека нема да дозволат нивните деца да се вратат во 19 век и да посетуваат настава во вечерни училишта. Ако тргнат на сила да носат решение, настава нема да има до крај на годината, порачаа родителите. Не сакаме, не ги извојуваме нашите сограѓани албанци од ова општество. Ние живееме со тие луѓе со години, комуницираме со тие луѓе со години. Ние бараме само простор во нашето училиште дополнителен, затоа што овој простор сега е мал. Во моментов, во дневен центар има 60 дечења, што е неприфатливо. Има една наставничка, што е неприфатливо. Зошто? Затоа што нема услови во училиштето. Затоа бараме проширување на капацитетот на училиштето, бараме нови вработувања, односно нов наставен кадар. Министерот пак најави дека утре ќе се сретне и ќе разговара со нив. Просветен инспекторат има реализирано целосна контрола во училиштето за да го анализира тоа што го потврде и општина и од родители. Никогаш нема да се донесува одлука во ниту штета на ниту една страна. Јас и на началникот на општина Газибава му кажав дека ако е потребно за простори во истото просторно училиште, барам најхитно да се достави проект за да можеме да го реализираме тука во тој простор на училиштето. Иницијативата на родители кои протестираат три дена е за тоа што сметаат дека нема простор во училиштето. Во меѓувреме и просветниот инспекторат ја анализираше состојбата во училиштето. Според родителите, решението е отворање на ново училиште, а не отворање на нови паралелки. Родителите на учениците кои следат настава на албански јазик пак протестираат веќе цел месец и бараат да се отворат нови паралелки од 5 до 9 одделение.